Македонската пејачка Тамара Тодевска силно чекори по патот до светската слава. Овој пат после успешниот настап на Евровизија со незината песна Proud, пред извесен период ја промовираше незината најнова песна Monsters, која ја промовираше на фестивалот Кинга Магике Сонг Фестивал во Тирана во Албанија. Таму Тодевска со незиниот тим беа на средба со градоначалникот на Тирана, Ерион Валијај, кој после средбата со нив објави фотографии и напиша: «Горди на нашите соседи». Со големо задоволство ги примив Тамара Тодевска и Дарко Димитров, пријатели од Македонија. Нашите најблиски соседи се неверојатни уметници и ги зближуваат нашите заедници. А воедно, Валијај и врачи плакета на Тамара Тодевска со грбот на Тирана. Последните неколку месеци се посветив на снимањето на мојот нов албум, а Monsters е само мала најава за оно што ќе следи во наредниот период. Албумот го работам со Роберт Билбилов, Дарко Димитров и со Лазар Цветковски. Македонските текстови ги пишува Игор Джамбазов, а за англиските е задолжен Коста Петров, истакнува Тамара. Со оваа песна Тодевска најавува уште настапи ширум Европа, со што започнува да ја гради нејзината кариера надвор од границите на Македонија.